Сирена предупредува за воздушен напад. Полицијата ги запира возилата, а пешаците се засолнуваат. По 6 години пауза, повторно се одржа цивилна вежба на која граѓаните беа повикани да учествуваат во воената вежба „Штитот на слободата Улчи“. САД и Јужна Кореја секоја година прават воени вежби, но со зголемените провокации од Северна Кореја, годинава се вклучија и граѓаните. 지금 우리나라랑 북한이랑 Јужна Кореја и Северна Кореја во моментов се во примирје. Се плашам дека повторно би можела да избие војна. Реална е можноста Северна Кореја да го користи своето нуклеарно оружје, изјави јужнокорејскиот претседател Јун Сук Јеол. Тој го посети комбинираниот воен бункер на САД и Јужна Кореја, велејќи дека сојузниците ќе одговорат веднаш и решително на секој напад од северот. Бидејќи Пјонгјанг не покажува знаци за враќање на разговорите, лидерите на САД, Јужна Кореја и Јапонија на самитот во Кемп Дейвид се согласија да ги зајакнат трилатералните вежби и да се консултираат за безбедносни кризи или закани. Американските безбедносни претставници велат дека договорите на самитот се засновани на заеднички грижи и разбирање дека предизвикот за кој било од сојузниците е предизвик за сите. Северна Кореја се повлече, заканувајќи се со невидено голема термонуклеарна војна, доколку се следат овие договори. Пјонгјанг претходно лансираше шпионски сателит кој бил поставен на балистичка ракета, но ова не успеа. Оваа цивилна вежба потсети некои од јужнокорејците, како Ву Сеон Кјан, за важноста за одржување на мирот. 전쟁 없는 이제 평화가 На моите деца им посакувам мир без војна. 좋겠다, 이런 생각을 많이 하게 됩니다.